3 април, среда, универзална сала, голем хуманитарен концерт со Леби Сол, Нокаут, Игор Джамбазов, Бени и Нонстоп и учесниците од Танц со звездите. Шоу кое не смеете да го пропуштите. Средствата од концертот ќе бидат наменети за лекување на 18 годишниот Боро Стајк, кој поради повреда има целосна парализа на рацете и нозете. Среда, 3 април, универзална сала, хуманитарен концерт со почеток во 20 часот и 30 минути. Влезници во продажните места на купикарти за се.com. Бидејки, заедно можеме повеќе.